Гласници на надежта. Глава 10. На новороден. Прилично е алармантно да се знае дека светската популација се развива со голема брзина. Илјадници се раѓаат на секој час. Илјадници умираат на секој час. Но сепак експертите ни кажуваат дека стапката на пораст на светската популација е 2,2% со население во светот, кое е повеќе од 7 милиарди луѓе. Сите овие милиони луѓе имаат искусено раѓање и смрт, илјадници секој час. Но многумина искусуваат само едно раѓање, а тоа е физичкото раѓање. Дали знаеш дека ти можеш наново да се родиш? Баш така. Стиховите кои ќе ги користам за ова размислување јасно ни зборува за ова. Една вечер, јудејски старешина дојде ноќе при Исуса и разговараа. Јудејскиот старешина размислуваше за работи што сакаше да си ги разјасни. Сакаше да дознае повеќе информации, па така дојде при Исуса, за да зборува. Ова ќе го прочитаме по Јован, глава 3, стих од 1 до 13. А меѓу фарисеите имаше еден човек, по име Никодим, јудејски старешина. Тој дојде ноќе при Исуса и му рече: Рави, знаеме дека си дојден од Бога како учител, затоа што никој не може да ги прави чудесата што ги правиш ти, ако Бог не е со него. Исус му одговори и рече: Вистина, вистина ти велам, ако некој не се роди од озгора, тој не може да го види Божјото царство. Никодим му рече: Како може да се роди човек кога е стар? Зар може повтор пат да влезе во утробата на мајка си и да се роди? Исус му одговори: Вистина, вистина ти велам, ако некој не се роди од вода и дух, тој не може да влезе во Божјото царство. Роденото од тело е, а од дух е. Не чуди се што ти реков. Треба да се родите од озгора. Ветерот дува каде што сака и го слушаш неговиот шум, а не знаеш од каде доаѓа и каде оди. Така е со секој кој е роден од дух. Никодим му одговори и рече: Како може да биде тоа? Исус му одговори и рече: Ти си Израелев учител и не го знаеш ли тоа? Вистина, вистина ти велам, зборуваме за она што знам. Сведочиме за она што сме виделе, а сепак не го примате нашето сведоштво. Не верувавте кога ви зборував за земните работи, како ќе верувате ако ви кажувам за небесните? И никој не отишол во небо, освен оној кој слезе од небото, човечкиот син кој е во небото. Дали слушна кога Исус му рече на Никодим: Мора да се роди од озгора? Во овој разговор со Никодим ти посочувам неколку важни фази за и ти да го искусиш тоа да се родиш од озгора. Дали би сакал да знаеш како? Тогаш продолжи да слушаш. Еве еден човек, старешина меѓу јудејците, кој дојде кај Исус. Кога тој дојде кај Исус, тој даде многу позитивно тврдење. Тој рече: Знаеме дека си дојден од Бога како учител. Тоа беше многу достојно признание од Никодим. Исус беше учител кој е испратен од Бог. Немаше никакво прашање во врска со тоа. Кога ќе ги читате записите за него кои се во Евангелијата, тој беше учител испратен од Бог. Тогаш Никодим продолжи понатаму. Тој рече: Никој не може да ги прави чудесата што ги правиш ти, ако Бог не е со него. Така Никодим призна не само дека Исус бил учител испратен од Бог, туку и чудотворец. Тоа, мој пријателе, многу е важно. Тоа е фаза 1. Исус не е обичен човек. Тој е извонредна личност. Тој е учител испратен од Бог и чудотворец. Тоа не е се за тоа кој е Исус, но толку знаеше Никодимос. Пријателе, тоа е огромно тврдење. Втората фаза е насока. Исус му даде насока на Никодим. Тој започна со многу солидна реченица. Вистина, вистина ти велам, ако некој не се роди од озгора, тој не може да го види Божјото царство. Сакам да го забележите тоа дека Исус не зборуваше само за Никодим, иако зборуваше со него. Со фактот дека тој рече, освен ако човекот, во кое што не вклучува и мене и тебе. Тоа значи секој човек, секоја личност. Тука е учениот евреин, кој беше старешина на евреите, на кого му беше речено од Исус: Мораш да се родиш од озгора. Ако тоа беше неопходно за него, исповедувам дека е неопходно и за мене.
И морам да ти кажам дека е неопходно и за тебе. Тоа е сериозна изјава. За Никодим тоа беше збунувачка изјава и веднаш го покрена прашањето. Како е возможно? Како може да се роди човек кога е стар? Зарем може повтор пат да влезе во утробата на мајка си и да се роди? Тоа е навистина збунувачка изјава која Исус ја кажа. Барем на Никодим му беше збунувачки. Може би и тебе ти е збунувачки. Ајде да го разгледаме одговорот кој Исус го даде. Тој му рече на Никодим: освен ако некој не се роди од вода и дух, тој не може да влезе во Царството Божјо. Роденото од тело, тело е, а роденото од дух, дух е. Тоа е многу јасно наведено дека мора да има и духовно раѓање. Сега сите сме родени од телото, бидејќи имаме своји физички тела. Доказите се јасни дека од телото се раѓа тело. Доказите исто така се јасни дека од духот се раѓа дух. Голема и длабока вистина има во ова, која беше искажана од Исус. Тоа е ова: ти и јас сме создадени од тело и дух, не само тело, но тело и дух. Ние од нашето човечко тело имаме многу докази за тоа дека сме од телото. Исто така имаме многу докази дека сме од духот за оние околу нас. Ако си роден од озгора или пак наново роден, сега знае зашто зборувам. Оние кои се родени од духот се дух. Исус рече: не чуди се што ти реков, мора да се родиш повторно. Можеш да се родиш повторно. Крајната фаза во овој разговор за тоа како да се родиш повторно доаѓа во заклучокот. Исус употреби многу интересна илустрација. Тој рече: ветерот дува каде што сака. Го слушаш неговиот шум, но не го гледаш. Дури не знаеш што го создава ветерот. Предпоставувам дека прогнозерот за време има своја теорија за ветерот, но за сигурно не знаат што е тоа што го предизвикува ветерот, или пак од каде доаѓа и каде оди. Се што можеме да направиме е да го почувствуваме како поминува покрај нас и начинот на кој влијае на прашината или на дрвјата. Но ние не знаеме многу за ветерот. Не многу. Исус рече: така е со секој кој е роден од духот. Има нешто мистериозно во врска со ова, можеби некоја нерешена мистерија. Само знаеме дека духот работи. За Никодим неговиот ум му застана на патот, затоа што го постави прашањето: како може да биде тоа? Има многу луѓе како Никодим кои дозволуваат нивниот ум да им биде пречка за длабоко искуство во животот. Да, за нив најважниот одговор е тие да мора да бидат предомислени. Но ние имаме и волја со која треба да веруваме. Исус отиде да зборува со Никодим за земните и небесните работи. Тој рече: зборуваме за она што знаеме, но не го примате нашето сведоштво. Исус му дал на Никодим доволно за неговиот ум, но причината што Никодим не го прими сведоштвото на Исус е тоа што тој треба да ја спроведе својата волја за вера. Земните работи ни зборуваат за небесните. Да, зборуваат. Исус го кажа тоа и тоа го кажа многу јасно. Земните работи и небесните работи се поврзани. Земните работи ни кажуваат за небесните. Ние сме родени во телото кое е земно. Ние исто така може да се родиме повторпат од духот и да бидеме во врска со небесното. Наново да се родиш, мора да признаеш дека Исус е повеќе од било кој друг човек, еден кој е испратен од Бог. Мора да веруваш и да ја примиш неговата насока за да бидеш роден од духот. Мора да му ја дадеш својата волја на него. Не можеш да си дозволиш да се расправаш со него. Тој знае што има во твоето срце. Зошто не веруваш во него? Татко Небесен, ние ти благодариме дека патот е јасен. Исус го направи патот јасен на Никодим. Сакам да се молам за моите пријатели сега, кои го имаат видено ова на нов начин, и тие да можат да се родат повторпат, родени од духот. Учи ги на ова. Во името на Исус се молам. Амин. Гласници на надежта.